Кратки моменти претворени во долги сеќавања. Многу желби заокружени со уште повеќе надеж во еден град кој е многу повеќе од зидови и згради. Сите ќе ја паметиме годината која ја испраќаме по некоја лична приказна, по некој неостварен сон, по чие остварување се уште копнееме, но сите заедно исто така копнееме да се разбудиме во поубава битола, во која ќе се зборува за враќање на културата наместо за заминување на младите, во која дишејки со понздив, повторно ќе го почувствуваме мирисот на незината душа и ќе ја слушаме музиката на надежта. Ве повикуваме во предвечерието на новата година, заедно да ја посакаме нашата заедничка желба и преку нутите на неприкосновениот фрагмент, да бидеме дел од уште една новогодишна джез бајка, со која ќе се обидеме да ја разбудиме за спаната убавица и бајката за поупава битола да ја претвориме во реалност. На 27 декември, со почеток во 20 часот, во Центарот за култура Битола, поддржано од Божиновски часовници и накид. Tan oscura sin tu amor no vive. Ya no puedo verte, por Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir, adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Фрагмент ве поканува на незаборавно музичко патување на нашиот концерт на 27.12. во 20 часот во Центар за култура. Публиката може да очекува новогодишни традиционални композиции обработени во джез состав. Побрзете и ве очекуваме. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town, and he sees you when you're sleeping, and he knows when you're awake, and he knows you've been bad or good. So be good, for goodness sake.
She passes her smile, but she doesn't see.